Главната карактеристика на византиската култура и политика е побожноста. Државата е теократска. Во управување на земјата учествуваат и свештеници. Философијата е градена со цел да се разберат христијанските идеи или одделни прашања да бидат промислени со религиски дух. За први византиски мислители се сметаат Ориген и другите апологети на христијанството. Во првиот период од христијанството постои блискост меѓу христијанството и неоплатонизмот заради сличните идеи. Во овој период особено се истакнува псевдо-Диониси Ареопагит, кај кого христијанските догми и мистика се споени со неоплатонизмот. Апофатичката теологија на псевдо-Диониси Ареопагит се одликува со така наречена негативна теологија, каде се истакнува дека Бог е непознат и недофатлив, бесконечен, несозаден, неограничен. Апофатика, негирање. Вистинскиот однос со Бога би било мистичното незнаење, каде Бог треба да се познае вон секоја афирмација или негација со непосредна согледба. Тоа е мистично незнаење и врвен степен на сознанието за Бога. Прв мислител кој ја поврза христијанската вера со Аристотеловото учење е Јован Дамаскин, роден 680 година, живел до 749 во Извор на знаењето. Тоа е спој на мистицизмот, догматизмот и рационализмот. Кај византиската теологија и философија се разви голема борба меѓу мистицизмот и рационализмот, особено околу проблемот на исихазмот. Исихазмот представува живење во молк, внатрешна концентрација, духовно спокојство, движење развиено кај монасите и спосници на Светагора. Исихис – молчење.